Во Гевгелија наесен се очекува да биде поставена автоматска мониторинг станица за мерење на квалитетот на амбиенталниот воздух на престојот кај градинката Сончогледи во Гевгелија. Изведувачот е веќе избрана, избрана е локацијата. За поставување на автоматската мониторинг станица со која ќе се мери квалитетот на амбиенталниот воздух во општина Гевгелија од страна на Министерството за животна средина и просторно планирање беше побарано општина Гевгелија да достави предлози за одредување на микролокација. Секторот за урбанизам достави четири различни микролокации, тоа во просторот каде што се наоѓа спортското игралиште за голем фудбал, во просторот за спортски комплекс, во непосредна близина на градинката Сончогледи и во дворот на Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски. По разгледувањето и извршениот увид на посочените локации, од страна на Министерството за животна средина и просторно планирање, заедно со претставници од секторот за урбанизам, а во претходна консултација со претставниците на Управата за хидрометеоролошки работи, се констатираше дека најпогодна локација за поставување на мониторинг станицата е просторот кај градинката Сончогледи, на самиот тротоар помеѓу надворешната ограда од градинката и улицата Ристо Јанев. Со поставувањето на мониторинг станицата, загадувањето на амбиенталниот воздух би се мониторирал од аспект на загадување од согорувањето на горивата на резиденцијални и административни установи и мал дел од сообраќајот во општина Гевгелија.